Битолскиот народен театар започна со подготовките за проектите за 2016 година. Прв проект од овогодинешната национална програма е представата „Кралски игри“ во режија на Љупчо Георгиевски, а по текст на големиот автор Глигори Горин. Се работи за темата на Хенри Осми и неговата голема љубов со Ана Болејн. За таа тема има многу пишувано, филмувана е повеќе пати во играни филмови, документарни филмови и така натаму. Ова е на некој начин ансамбл представа, има голема подела, негде играат околу 17 глумци и нешто друго, статисти и така натаму. Значи, еден проект вака доста посложен од тој аспект, технолошки, технички и така натаму. Соработници во представата се Валентин Светозарев како сценограф, Андре Георгиевски како костимограф и Марија Нечак како композитор на музиката. Оваа тема е многу значајна заради тоа што љубовта помеѓу Хенри Осми и Ана Болејн, нели, резултира во една голема промена во англиската историја, во реформација на, се разбира, на англиската црква и раскинување, нејзино раскинување со католичката црква на Рим и папата. Се работи за еден човек, апсолутен монарх, кој ја зема во своите раце целокупната и световна и духовна власт, и кога еден човек ја земи целокупната власт во свои раце, тогаш се реперкуира тоа надолу, нели, во системот на разните се подолни, подолни слоеви. Како дел од актерите што играат во оваа представа се Петар Горко како Хенри, Катерина Аневска како Ана Болејн, потоа Борис Чоревски, Митко Апостоловски, Слободан Степановски, Соња Михајлова и други. Премиерата се очекува на 5 март.